Бев во лудница во Демирхисар, душевна болница за душевни болести, лежев второ одделение. И кој што лежев таму, првиот пат ме врзаа со синџири. И кој што ме одврзаа, 10 дена ми кладоа инакции, пичка мајчина. После ме одврзаа, ама после која женска ќе ми дајше, моја беше таму, свите ги гнетев ја. Ама едно време дојде едно мало момиче од Охрид, 13 годишно. И си ја пееше песмата „Корпичка, корпичка, и да ти е златна носиш“, ја шарала, сама си го барала. Ја ј реков една ден: „Уба ќе го бара, седира.“ „Еј, што уба ќе го бараш?“ Реков: „Ај во собана моја, во третана“, реков, „кај што спија ја“, реков, „дојди, па ќе видиш убо.“ И дојде тоа. И кој што дојде, и реков: „Оде вака ќе те гнета, сега, ќе те јаба“, реков. И е втерав натре в соба, кади сем беше тука, Севче од Бичинци, Лупче, Здравко, свите беа. Им реков: „Другари, свите станајте, излагајте надвор, ќе го силувам момичево, се го срамам. Ако не, пред вас ќе го срамам.“ И да, излегоа свите надвор, ја на кревет, е напупунев и го закопав, та јумфер беше, пичка мајка. И го закопав врту, и ебав, почнаа пискат, пичку материн, да, на детко шо ја бав, жими го, цицината вака и се тресе, ја прави ко пушка и вие. И е скинав. И дојде сега ред да сврша, знаеш, цицината прави све меѓу цицина и сврша. И ја надев, е изебав убо, комшо, е изгнетев убо. И добро, си замина, другата ден, и вам рај пак да те јаба, и реков, а ми рече: „Строменстрација низ пичка има, крв имаш.“ „Па пичка ти материн“, реков, „појди горе купатило, искапи се“, реков, „онади се, ќе ти го закопа пак“, реков. „А, не, ќе ме карат мама и тата.“ „А ти ба ми мајка ти и татко ти“, реков, „да ти ба.“ И добро, трета ден ида дедо и баба. Се, на посета кај не. И јас се качува дуре во седала на двајсточиња. И ме прашаат: „Стварно ти, момиче, си е странол си, а не?“ „Не, бе“, реков, „жими мостон србијански, ништо не су и направил“, реков. „Не су и наде.“ И ништо, толку си е зада и си замине и пријатно со здравје.